Почитувани граѓани, Република Македонија, благодарење на расипничката власт на Никола Груевски, врати нови 24 милиони евра доделени неповратни средства од третата компонента на ИПА 1 фондовите, наменета за регионален развој. Ова се нови 24 милиона за кои што сега известуваме. Настрана тие стотина за кои што зборувавме од програмата на ИПА 2, каде што Европската Унија ги повлече и никогаш нема повторно да стигнат во нашата држава. И во двата случаја се работи за пари што земјава не треба да ги враќа, значи не се кредити. И тоа во услови кога власта на Груевски и Ахмети во милиони евра ги задолжува граѓаните преку кредити, еврообврзници со огромни камати. Овие 24 милиони евра, кои што владата мора да ги врати во Брисел, биле наменети за овие следниве проекти. Прво, за подобрување на патната инфраструктура по должината на регионалната мрежа на Југоисточна Европа, односно од приоритетната оска 2, со чија помош се модернизира транспортот. И второ, за подобрување на инфраструктурата од приоритетната оска 3, односно заштитата на животната средина, од кој најголем дел од средствата се наменети за собирање и прочистување на отпадните води, а дел за воспоставување интегриран финансиски одржлив систем за управување со цврстиот отпад. Македонија исто така губи и делумно од средствата од техничката помош, со чија помош треба да подготви инвестициски проекти за во натамошна фаза на развој. Во 2015 година Македонија ги изгуби првите 17 милиона, ги вратила во Брисел практично, а претходно во 2014 година вратила 7,7 милиона евра од овие средства. Тоа се вкупно 24,7 милиона евра. Сите тие отидени се во неповрат. За жал, тоа не е се. До крајот на 2017 година може да се изгубат дополнителни 12 милиони евра, со оглед на фактот дека министерствата покажа ограничени капацитети за реализација на ваквите проекти. Ова се случува во услови кога власта со ребалансот на буџетот прави пат за 450 милионското задолжување на граѓаните преку незаконската еврообврзница. Кога власта на Груевски ги задолжува граѓаните во милиони и на домашниот пазар. Кога се подигнуваат кредити, каде ќе се стигне, кредити кои што треба да ги враќаат идните генерации. Власта на Груевски не сака неповратни средства од ИПА фондовите за кои што постојат строги контроли. Груевски и соработниците сакат кредити за да ги злоупотребуваат парите и да се богатат од рајските земји, додека половина Македонија, односно 43,2%, тоне во сиромаштија. Оваа власт заминува и оваа власт за се ова ќе одговара. Ви благодарам.